И покрај убедливиот пораз, екипата на ГФК Осогово остави мощне позитивен впечаток кај малобројната публика која љубопитно го следеше контролниот натпревар на жолто-сините против второлигашот Каменица САСА. Создаден е значаен фонд на млади фудбалери кои се иднината на кочанскиот клуб, од кој за година-две ќе се оформи тим за поголеми достигнувања. Впрочем, амбициите на осоговци се во третолигашката конкуренција. Младите фудбалери да се калат, да се изборат за влез во втората лига и тука да ги покажат своите квалитети и вистински можности. На саботниот натпревар Осогово против Каменица САСА загуби со 4 спрема 1. Единствениот гол за домаќините го постигна првиот стрелец на екипата Тоше Манов. Гостите од Каменица допатуваа со најсилниот состав и нови засилувања, од кои се очекуваше многу во силната второлигашка конкуренција, каде амбициите на клубот се пласман во средината на табелата. Каменичани добија многу во нападот со ангажирањето на искусниот Ступик, што се покажа и на овој натпревар, на кој тој беше стрелец на два гола.